Агенцијата за млади и спорти Цевитана со легендата на спортското новинарство Зоран Михајлов ви ги представуваат македонските спортски легенди. Ова беа избор од головите што ги постигна Индира Кастратовиќ, една од најдобрите светски ракометарки, девојка која своевремено, сега нормално жена и родител, своевремено постигнуваше врвни резултати на ракометните терени. Таа инаку е родена во Бања Лука, таму некаде 1970-та година, и нејзиното моминско презиме беше Јакуповиќ, може би по широкиот дел од љубителите на ракометот и не го знаат нејзиното моминско презиме, па еве ова беше шанса да го кажеме, а потоа стана Кастратовиќ и како Кастратовиќ стана светски играч. Со името на Индира се поврзани многу успеси на македонскиот ракомет, почнувајќи од клубскиот, па репрезентативниот и исто така и како тренер, та имаше одлични резултати со Вардар, а и нејзината ракометна академија е мощно развиена и во неја се опфатени голем број девојчина и момчиња. Инаку Индира Кастратовиќ, не знам дали треба да подсетувам дека беше прв стрелец на светското првенство 1997 година во Германија, постигна 71 гол. Она што е денес Кире Лазаров во машката репрезентација, тоа во минатото беше Индира во нашата женска селекција. Исто така беше меѓу најдобрите 4-5 голгетерки и на следното првенство 99-та година, но тогаш, за разлика од предходното светско првенство на кое што дебитираше, беше избрана и за најдобар бек и беше во најдобрата седумка на светското првенство. А со кометал Ѓорче Петров играше три финали на во Лигата на шампионите или Купот на европските шампиони, како сакате, а во 2002-та го постигна најголемиот успех со своите другарки од кометал и се искачија на европскиот врв во оној незаборавен финален дуел со Херц Ференц Варош од Будимпешта. Индира, ти си нашата следна легенда во овие емисии. Во воведот ми се чини кажа вака општо, што е многу битно за тебе, а сега тебе би те запрашал за твоите почетоци и како стигна Индира на ракометниот терен. Не случајно споменав Бања Лука. Бања Лука беше и е ракометен центар, оттаму потекнуваа многу и репрезентативци на поранешна Југославија кои освоија и златен медал на Олимпијадата во Минхен 1972 година. Ти девојченце тогаш, твоите околу тебе се радувале на тие успеси, ти се чудиш, што е ова. А потоа дојде време ти да постигнуваш такви резултати. Па ајде вака за почетокот. Така, благодарам пред се на овој убав увод. Мислам дека убаво е да се слуша. Некогаш ќе помислам дали сум то стварно ја свето тоа постигла. Јас сум родена во Бања Лука, али сум од Приедор. И Приедор е исто град каде е 50 км од Бања Лука, значи тоа е исто там, да кажам, многу блиско како Велес тука, така да моите првите почетоци, моите почетоци во Приедор беа случајно да се занимавам со ракомет, затоа што ја кога ќе им кажам дека пред се се бавев со играорна, бев играорка. И после, знаете вие у бивша Југославија, дека кога ќе почнеш со еден спорт у школа,
сите спортови после почнуваш да играш и кошарка, и одбојка, и ракомет, и атлетика, со све сум се занимавала, али кога почнав у средно школу да одам, тогаш професор по физичко ме примети и сакаше, пошто сум и левучар, сакаше да ме запише да почнам да тренирам у клубот Мира Цикота, тогаш сега се вика Мира, тогаш се викаше Мира Цикота, да почнам да тренирам, јас нормално морав да ги прашам моите родители дали ќе ми дозволат, они се сложија да почнам и многу кратак период во Приедор играв. Две години тамо се занимавав со ракомет, после тоа тогаш имаше се сеќавате, вие гледам све се сеќавате од давни години, имаше турнири Авноја, нели? Таа се одржуваа турнири меѓу републики покрај. И тогаш јас ме повика да бидам за турнир Авноја, се организираше во Бихач, тамо ме видеа од Војводина, од Халас Јожев, дојде покана да одам тамо. Колку години имаше тогаш? Уште нема по 18 години. Со 17 години ме викна, значи у јуни отидов во Халас Јожев во Адаво Војводина, а у октомври наполнив 18 години. Значи од млада девојка ти почна веќе пораковетните тренери и да бидеш барана од клубовите. Веднаш те забележа. Така, веднаш у моите време ме вика Терминатор, се шалам на тоа, затоа што не можеше никој да ме задржи. Бев силна, бев јака, после нормално тоа се бараше во ракометот, не можеме да криеме. Па и на светското покажа дека си терминатор. Па добро, после со времето нормално отидов у Халас Јожев Ада. Јас секогаш им се трудам и на девојки од школото и од клуб каде бев тренер да им објаснам дека не почнавме ние многу млади да заработуваме пари. Јас со 18 години мој отидов у Халас Јожев, ја не потпишав договор, него тамо работев. Од 6 до 2 за Бајле бев книговодител во Халас Јожев, а попладне одев на тренинзи. Не беше то професионални, не беа професионални договори, тогаш во Југославија ќе ти дадат работа и после постепено, ако направиш нешто поголемо, ти дават стан, немаше никогаш пари да може нешто да се купи, али си размислувавме, имаш работа и после кариера ќе останеш, ќе работиш. А тој клуб не беше наивен, не беше аматерски. Не, па таму... Иако така се живееше аматерски, меѓутоа тоа беше еден од најдобрите клубови. Па да, али сакам да кажам Југославија, у тоа време така се работеше. Тамо од тај клуб е Зита Галиц, вие знаете, 88 година Зита Галиц на Олимпијада у Сеул беше прогласена за најдобар десен бек. И ден денеска е тоа име кое не се заборава, која ми беше узор у тој период во Халас Јожев. Ја сипак бев дете кое не знаев кај сум дојдена. Нема да заборавам таа 88 година кога отидов во Халас Јожев. Тогаш репрезентација на Југославија се спремаше во за Сеул. Баш у таму каде... За Олимпијада. За Олимпијада каде и јас живеев. Нема да заборавам тие девојки, јас дојдов од Приедор, не ни знаев, само на телевизија ги гледав ракометарките и они беа сместени тамо каде јас живеев и они беа сместени. Тогаш прв пат ги видов и Светлана Китич. И тоа уште повеќе те запали вака за ракомет. Тоа беше не шок, него тоа е нешто што и ден денеска се сеќавам на тие моменти и ден денеска како они со мене се понаша како да сум нормално ракометарка, а јас ни гледав како богини и ден денеска се они за мене личности кои многу ми помогна во мојата кариера да одам напред. Тогаш кој беше тренер? Можеш да се сетиш во Нови Сад, зашто многу е битно за понатамошниот развој на твојата кариера? Во Халас Јожев каде бев, тамо беше Бата Ѓуровиќ, он е покојни, и негова супруга Маца, они беа тие кои у Халас Јожев стварно, он беше и во репрезентација многу вклучен, така да они многу ми помогна у мојата кариера. Јас, кога дојдов у Халас Јожев, ви кажав дека тогаш беше Зита Галиц најдобар десен бек. Јас година дена не играв бек, јас играв крило. Може и тоа има добро, затоа што сум и повеќе и трчала и другчи се шутеви од крило. И онда, да почувствуваш и таму како изгледа на таа позиција. И онда следната година у Халас Јожев играв на двојна регистрација за Југо Инспект, кој беше во друга, втора лига југословенска. На двојна регистрација одев и у Нови Сад, играв и у Халас Јожев и тогаш Југоинспект влезе во прва лига, јас потпишав со нив договор, пак од договор.
Не потпишав договор, значи отидов тамо, работев во Југоинспект. Вие знаете, Југоинспект е фирма која работеше контрола квалитета и квантитета робе која ќе излезе, која ќе влезе и ќе излезе во Југославија. Значи исто пак се враќаме на оно фирма каде работев од Сабајле, попладне одев на тренинзи. У Нови Сад ми беше Ѓукич, он е сега и професор на факултет за физичка култура во Нови Сад, он ми беше тренерот. Две години бев тамо, сакаше многу Нишевиќ, ние го викаме Нишли, тогаш ем Бождовас да дојдем, јас не сакав затоа што знаев што прави он на девојки, колку малтретира. Малтретира за тренинзи со жесток беше. Знаеме добро. Али ако сакав да одам напред со мојата кариера, морав и да се искушам во таквите клубови како што е Бождовац. Отидов во Бождовац, имав среќа што бевме сите отприлика иста генерација, млади, просекни беше, па јас мислам дека јас бев една од постари со 22 години. Тогаш кога дојдов во Бождовац, сите беа помали, имаше и по 18, 16 години, ама Нишевиќ знаеше како да ги прави и да ги прави ракометарки. Можда ние у тој момент размислувавме дека сите не мрази, али мислам дека јас да ви набројам, сите тие девојки што бевме тогаш у Вождовац, направивме после у своите кариери многу добри кариери. А зашто мислевте дека ве мрази? Затоа што не малтретираше. И па не ли сакаш да станеш врвен спортист? Па добро. Со лежење или со работа во Југо Инспект не се станува. У тоа време ние сме деца која не размислуваме што он размислува. Мислам, јас сега како тренер, кога бев, вика, да, он знаеше, рецимо, Милица Данилович, која беше тогаш помала, и денеска е помала од мене 5 години, али она беше дете, ние ке играме надпрва, он ке се изнервира, ке она направи нешто, он ја вика, оди колутај. Она колуташе 60 минути и он после утакмица, у, ја те заборавив. Она модра беше цела. Значи, тоа се некој работи што сега на некого нешто така да направиш, мислам дека би било одма, би не пријавили. Тој ќе рече што ни прави тренерот, не малтретира. Да, али иста та Милица Данилович направи своја екстра кариера, Тања Медвед тогаш играше и она, Сандра Колаковиќ која и она освои Лига шампиона, Драгица Ѓурич и она беше со нас, она беше едина повозрастна, Снежана Дамјанас која играше у Будучност и освои она. Значи, тоа се ракометарки кои у тој момент ние мислевме дека он не малтретира, дека имаше и некои моменти кои стварно, рецимо, ке одиме на припреми, мораш све да изедеш, нема мрдања. Ако една од девојки не изеде тоа што е на маса, сите утре са бајле у пет трчиме околу езеро. Тоа се некои работи што денеска кога ќе се собереме сите, си и прераскажуваме и се смееме. И кога ќе го видиме, сега се смееме, али у тој момент не сакавме да се баш смееме. Кој период беше? Кои години во Тоа е од 92 до 94 и тоа е. Значи, распадот на државата, да, ти го дочека тамо. Да, и најголем. А предходно, дали имаше некоја шанса за Југославија настап, бидејќи ти беше забележена од сите и талентирана и така? Па бев јас, значи, 92 година, 91 на 92 година јас бев у репрезентација, се спремавме за Барселона. И мислам дека јас бев уште дете и не го чувствував тој момент кога се спремавме 2 месеци за Барселона. Припреми, секој ден припреми, само ќе ни дадат слободно да отидеме до дома, да се испереме и да се вратиме. И нема да заборавам никогаш во хотел Србија, не знам сега, хотел S се вика у Србија, у Белград, кога ни сообштија, у четврток треба да патуваме за Олимпијада, за Барселона. А вие кај бевте во Белград? На Кошетњак да не во бевте? Во Белград, горе на Хотел Србија, така се вика. А, Хотел Србија. Е, таму одеа секогаш да, раковетарките се сеќам. Тој беше понов хотел од да. Таму. И нема никогаш да заборавам кога у среда ни дојдаа да ни кажат дека колективен спорт во Југославија е казнет и не може да одат на Олимпијада. Јас бев помлада, 21 година тогаш имав. Не го чувствував тоа, уште бев желна за некој победи, докажување, али никогаш нема да заборам Олга Секолич, Светлана Китич, Пешичка, кои беа повозрастни од мене и какав тоа ударец беше за нив. Значи, бар порано да ни кажа, ние требавме у четврток, патуваме у среда ни кажуваат не одите на Олимпијада, во Југославија е казнета и тоа беше онака еден голем шок за многу спортисти во Југославија. Мислам дека таа година јас бев
Među 14, znači toga imaše 14, u stvari i svega na olimpijada, mislim da je. Znači gotovo na olimpijada da odiš, da, među odim, taj, ova se sluči. To se sluči i mislim da je kao biše to stvarno nešto, eto, to je jedan moj neostvaren son. Ne, to je teški godini za jugoslovenski sport, zemljata vleze i site republike, vojna tranzicija, pa togaš nastrada, ako se sjećavaš, i futbalskata reprezentacija. Tak. Se plasiraše za evropsko to prvenstvo u Švedska i беше забранет настапот на Југославија, отиде Данска, која беше втора во нашата група. И кај нас отиде Данска. Во квалификациите, да, све со Данска, а во овде Данска стана по европски првак. Да, да, така. А отиде како резерва, бидејќи Југославија беше повлечена. За надпреварите во Вождовац. Вождовац беше интересен клуб, беше меѓу најдобрите во Југославија. А имаш и едни, се сеќавам ја, жестоки дуели, особено со Раднички. Да, од Белград, местниот ривал. Имаше и Раднички, имаше и Јорка Београд, морам и него да го споменам, пошто тоа беа у Југословенска лига. Мислам дека, кога ќе кажем Југословенска лига, тогаш 12 клубови имаше, каде не знаеш кој е посилен. И кој кого може да победи. Се сеќавате и Будучност, и Далма, од Сплит и Локомотива, и тогаш Подравка и не беше толку, Подравка тек после почна успон. Да. Има, значи, екипи каде се играше ракомет и каде, мислам дека чак сега можам да споредам, Југословенска лига тогашна како сега Бундеслига машка. Секој секого може на домашен терен да го победи и секогаш имаше некој изненадување. И тоа беа сите имиња стварно ракометни имиња кои ден денеска се спомнуваат. И се демонстрираше еден висок квалитет. Абсолютно. Ракомет, абсолютно. Женскиот ракомет беше познат, се сеќавам, Југославија, например, 73-та година во минатиот век на светското првенство организирано во Југославија го освои првото место, стана шампионки. Да, да, беше ракомет. Девојките имаше една традиција која нормално се негуваше и одеше натаму и сега во Вождовац подсети се на некој надпревар, на пример со тој Раднички. Раднички јас добро го знам затоа што на Бањица често пренесував и мечеви кои играа во купот на европските шампионки или куп на купови. Тогаш во мое време Раднички после веќе спласна не беше. Јас би спомнала рецимо Будучност со која изгубивме првенство од причина што тогаш Саша Панов беше тренерот, нема никогаш да го заборавам тој меч. Саша Панов. Тоа да не е мечот со дресот? Да, да. Ај, кажи го, тоа е многу интересно. Тоа е дресот со тоа е мечот со дресот, затоа што у последни моменти да сме дали го, победили би. После ние на пенале игравме и изгубивме на пенале, али нема да заборавам, направивме вишок и јас тргнав да ми дада топка у моментот, не можам да тргнам. Си гледам, се вртам, Саша Панов ме држи за дрес, не ме пушта и тек на крај кога истече време ме пушти, јас на суди викам, он као, ништо, он се смешка и кога дојде тука да биде тренер во... И он се смее, викам, знаеш, вика, па знаем, мораше се и зашто да се прави. А и ти што почувствува во тој момент? Вика, што е ово, трчам. Али то се стварно надпревари кои после на пенали нормално. Нормално, не е нормално, ама ние бевме по... Млади, тогаш играше и Маја Булатојич, игра у Будучност, беа имиња, стварно до големи имиња. И тоа е надпревар кој нема да го заборавам, изгубивме првенство на тој начин. Значи, да одеше на контра, постигнуваш гол и победувате, нема да дојдеше до изведување на пенали. Да. Во Вождова својата кариера беше успешна, еве за малку. Со Будучност, некако судбина ти е, со тој Будучност постојано да имаш некој дуел и поминатото како играч. Црна Гора, па вика тај. Како играч, после како тренер, па добро, и Црногорките многу напредува, и со Аджич стигна и до европската добро, титула. Добро, тој е државен проект доле Будучност и државен проект каде сите работат за женски. Е, сега ние овде си знаевме каква е ситуацијата. За Кастратовиќ имавме слушано како играч на Вождовац.
Овде почна од Ѓорче Петров, веќе да се создава кометал Ѓорче Петров во 1994 година со доаѓањето на Трифон Костовски за главен спонзор на клубот. Тој се загреа, ми се чири, од овие мечеви со Хипо, кога ги игравме, па го фати некако и инат изгледа, бидејќи игравме и во Виена и вика, ај нешто да направам. Па он беше и тогаш што се случува еве со тебе. Он... Раскажи ни ги тие моменти. Како гледаше ти на кометал, викаш, кој е овој клуб сега во Скопје што се создава и кога дојде поканата, ти да дојдеш. Па ние дојдовме во Скопје на турнир. Вардар го правеше турнирот во Расадник, 93-та година. Вождовас дојде на турнир, јас тогаш бев прогласена за на тој турнир најдобар играч. Кога се вративме во Белград, имав покана од председателот Вања Бојков да дојдам. Јас не бев баш нешто претерано одушевена да дојдам во Скопје, затоа што јас тоа секаде, како смешка ја раскажувам, дека во Југославија, во Белград тогаш ембарго имаше на сите работи, немавме, инфлација беше страшна, немаше каде да се купи прашок, немаше каде да се купат некои основни работи за бензин, да не зборам, за живот, за бензин, немавме ние тогаш кола, не интересираше бензина, нас не интересираше прашок. Значи сега кога зборам, можда луѓе не можат, некои помлади не можат ни да го разберат ова, тоалет хартија, прашоци, храна, оно што не можеше да стигне до Србија, ние дојдовме во Скопје, не сместија у Пелагонија, не можам ни да го кажам дека е хотелот... Студентски дом. Студентски дом. И баравме да не носат да си купиме прашоци и сите тие работи што ни требаат и не однесува на Квантажки пијац. И од Скопје ја само тоа го видов. И... Квантажки пазар, салата и... во Расадник и Пелагонија. А автобусот на враќање полсо прашоци. И ми вика да дојдеш у Скопје, викам нема шанси. Каде после Белград, сега ќе одам ја у Скопје, кисела вода, Пелагонија, Квантажки. И викам, а не е така, не. Тоа, за мене тоа беше Скопје. Јас не го видов центар, нас не однесува да не прошетат како сега ние што носиме, да се прошетат, да видат нашите убавини во Скопје што ги имаме, него тогаш надпревар, соба, Квантажки, назад. Тоа ни беше све, 2-3 дена и врати се. Срекни, што купивте прашен. Да, и Вања Бојков се јава, ја викам, не, нема шанси, Зоран мој, викам, слушни се, ма нема шанси да се слушам, кај у Скопје, ке одам, не. Ама па слушни се, и Зоран беше тој кој ме убеди, пошто јас не сакав ни да слушнам. Јас, нели тогаш и ратот во Босна, кај мене беа... Господна Зоран, од кога сте со него? Од 80-ти. Од кога дојде? Од дома, од кога искочи. И налета на Зок и си остана со него и убавот. Да, много ми убав. Добар тандем сте, морам да кажам. Тогаш, нели, у Србија, у југобивша Југославија и почна ратот, кај мене беа сместени мојата снаха и две деца од Босна, да одиме во Скопје, да не одиме. И некако беа многу убедливи, многу упорни беа од Скопје, и Зоран мој беше упорен да се слушам, да се видиме, и се договоривме, и дојдов у Скопје на две години, пошто секогаш се зезав две години во Халас Јожев, две години во Југоинспект, две години во Вождовац, веројатно две години у Скопје и јас тука останав 22. Ова се случува и остане, и ќе останеш. Ова се случува 94-та, значи 93-та бевме тука со Вождовац на турнир, одмат тогаш ме викна да се слушне, да се видиме, да се договараме, 94-та во јуни јас дојдов во Скопје. Како Кастратович и затоа Зоки, пошто се венчавме... Во јуни дојде 94-та и... Се венчавме 94-та, али тогаш уште две години имам подпишано пред тоа договор како Јакупович и онда он се зеза кога зема презиме Кастратович, тога ти тргна кариерата. Ајде, викам, нека е така. Ќе продолжим. Да. И за тие први моменти во Кометал, подсети се кои беа вака ракометарките во тоа време. Тогаш беше Козма Валентина, дојде од Романија, каде исто во исто време дојде у Скопје кога и ја, а она беше прогласена таа година за најдобар пивотмен на Европско првенство. Беше Гордана Нацева, она беше капитен, она дојде година пред, она у Ниш беше, дојде 93-та година во Кометал. Тогаш Билјана Наумовска, Дана Филиповска, Љубица Георгиевска,
Чупич беше тогаш. Беше Мими тогаш. Радулович. Радулович беше, она дете уште беше, 18 години имаше. Весела Милчева, Лебедева, Велкова дојде, мислам, покасно. Анжела Платон дојде и она и листата година. Сега не сум толку сигурна, јас кажувам овие... Да, тогаш битно те веќе четврта, пета, имаше, да, почна веќе, Поля... оно е амбициозен Тања, проект, Тања, наречен Кометал. Да, Тања Бережњак беше, Марина Абрамова, тоа беа стварно играч, Тања Бережњак, мислам дека е еден од подобрите пивоти за мене. Тоа е моето мислење во, во свет, затоа што беше стварно пивот кој знаеше што сака. Од Русија дојде да играше за репрезентација на Русија. Тогаш после дојде Анжела Платон, Лела Велкова, исто. Кажи ми како изгледа првите твои настапи за Кометал Ѓорче Петров, како ги доживуваше, дали почувствува дека еве тоа е твојата средина и дека не си погрешил? Па добро, ние таа година веднаш отидовме, 94-та година, отидовме во Јоханесбург на тогаш имаше светски како куп. Светски куп. Да. И освоивме тамо светскиот куп. Јас бев прогласена најдобар игр, не знам, не е ни битно. Освоивме тамо светскиот куп и нормално дека почувствуваш дека нешто се работи. Друго е затоа што ние не можевме во Југославија да играме тие европски надпревари и онда бев ускратена. Ебарго, тоа беше за се да, од економија до спорт. Така, и бев ускратена за тие европски такмичања. И беше едно доживување каде можевме да покажеме и надвор од земја дека ние нешто вредиме. 94-та година Лига шампиони, исто за мене едно големо искуство. И тогаш почна тие сите години од Лига шампиони, знаете, цела Македонија знае како беше, колку до каде одевме, како одевме, дојде покана 95-та година, пошто ембарго беше уште, дали сакам да земам државјанство македонско, да на квалификации да играм. 96-та година играв први надпревар, игравме квалификација со, со Шпанија за светското првенство во Германија. Со кој... Да, со Шпанија, ама каде се одигра? Таму, ваму? Не, и, и таму, се играше и таму и ваму, и победивме и дома, и победивме во Шпанија. Направивме одлично. Да, домашен терен за Македонија ич не прашувам, бидејќи... Тога тако е беше. Кој дојде тука, знае што го чека. Не, и да кажам сега, кога веќе ја спомнавме Македонија, дека ти во Македонија и како тренер имаш... успеси, да не го испуштиме, затоа сега се уфрлив, три првенства и три купа имаш освоено.